Тенденцијата на намалување на бројот на правачиња во виничките училишта бележи незначително и благо опаѓање во однос на предходните 2-3 години, паралелно со благото опаѓање на наталитетот, иако истиот не е гаранција дека тука родените и тука ќе го продолжат школувањето. 148 е бројката на запишани правачиња во 4-те деветолетки во Виница, а 160 е бројката на евидентирани новороденчиња од таа генерација. 12 деца се иселиле во овие 6 години. Најмногу правачиња запиша Основното училиште Славчо Стојменски 68, Основното училиште Гоце Делчев 57, Училиштето во село Драгобраште запиша 17, а годинава драстично е опаднат бројот на запишани правачиња во училиштето во Блатец, само 5, од кои 3 во Блатец и по едно во селата Липец и Лаки. Од селата, со наталитетот и понатаму води село Трсино, каде ќе се школуваат 11 нови ученици. Лески и Јакимово имаат по 9 во градец се 8, а најмалку само 3 има во село Истибања. Статистиката укажува дека деветолетките нема да се соочат со драстичен дефицит, бидејќи во целина бројката на полуматуранти кои излегуваат и на правачиња кои ќе влезат во училиштата е речиси иста – 149 со 148. Во речиси пропорционален сооднос е и бројката на полуматуранти и на матуранти, така да и Средното училиште Ванчо Прк ќе очекува пополнување на местата со ист капацитет од оваа учебна година. Инаку Виница, оваа учебна година ја заокружи со 1921 ученик, од кој најмногу 645 се во Основното училиште Гоце Делчев, 550 се во Основното училиште Славчо Стојменски, 534 во гимназијата, 120 во Основното училиште Никола Парапунов и 72 ученика во Основното училиште Кочо Рацин во Блатец.